Драги Златановски е неверојатен лик. Има енергија за двајца, насмевка за тројца, сила за четворица. Неговата фамилија 200 години живее во село Бардовци, што ќе каже дека и Драги е оригинал бардовчанец. Муабетот ни тргна лабаво. Ти имаш и брат близнак? Имам брат близнак, едно јајчени. Стариот рече лево младести. Така рече стариот, Бог душа да му прости. Си личите предпоставам како јајце на јајце. Јајце на јајце, точно. Потпуно исти сме. Да беше и брат ми тука, се облечеме заедно. Родената мајка не познав војска која бевме. Он дојде на освест, он заминуе, не одвојва нас у војска. Близнаци не треба да ги одвојат, ама не одвојва. И јас вечерта доаѓам, он са бајлето заминуе. Мајка ми вика, Томче ше дојде. Јас се расплакав зашто не ме позна мајката. Ти си Драги, да. А брат ти е Томче. Томче, да. Ете, тоа е, да. Тоа е. Сега малце околу зелкеве. Да. Колку оди кило зелка? Кило зелка моментално се движи 60 денари. А беше прошлата недела 40. Зошто се зголеми за 20 се зголеми, денари? Зашто не сакаат никој да работат. Младите отидува све во странство. Само моја генерација уште што некој работи и за тоа нема зелка. А сега сваќам. Значи зелката е веќе при крај, при крај и вие заради тоа бапете 20 денари плюс. Само тоа трговците го прават, ние овде не го правиме. Они идат на пазар, вика таму е 80 и 70 денари. Разбираш? А овде кај 60. Ти сам си обработуваш нивата? Сам со мојата жена Светлана си обработуваме, па имам скоро 5000 квадрати. Па тоа е пола хектар. Јас сум овдека од 9 октомври до ден денеска секој ден. Јас фатив овде цената од 70 денари, сам бев овде, од 9 октомври. Значи 70 беше на почеток, да. Па се симна на 40 и сега 60. Сега 60. Колку продаде до сега килограми? До сега, па, може над 20 тона имам продаден. 20 тона? Да. Тоа се 20.000 килограми? Да, да, точно. А лани и повеќе продадов. Лани. Добро бе, драги, што ќе им правиш на парите? На децата. За децата живеам ја. Имам две ќерки. Внуци? Внуци имам два внука и една два внуци и една внука. Тие ми се у Шведска. 20.000 килограми зелка треба да ги посадиш, окопаш, навадиш, одгледаш, да ги донесеш на пазар и да ги продадеш. Математиката е јасна. Ќарот е сладок, ама нема седење и гледање во звезди, туку работа и пот. Фактички, од земјоделија може убаво да се живее. Може од све да се живее. Само човек ако работи, да е здрав и жив, работата го одржава човекот. Ја ако залегнам, готов сум. А вака, Тома Винковиќ, Господ здравје и него да му дава. Господ, тракурчата, да, така. Со него, прпа. Ама се гледа и по тенот. Значи, ти си исончан, а не си бил ниту минута во солариум. Не, како солариум, какво море? У нива и овдека. Последниве години на големо се краде зелка од бардовските ниви. Колку ти украда оваа година? Имаш ли представа? Па не знам. Само знам лани скоро една приколица. Приколица? Да, ваква приколица. Па ума зелка ќе види на брзина. Бам, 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 бам. Си доаѓа со ноќе, тоа сечи, сечи, сечи и на пазар. Претежно, абе, кој нека ја носи овде, като и не ја носи? Со Златановски може и да се пазариш. Има широко срце. Ја им пуштам, ево, гледам човекот. Почнено кажува, немам вика толку да платам. Колку имаш толку, ја му давам. Од срце му дам. Инаку продава и прас, свинска маст, чува мисирки, свини, кокошки. На крај, овој 67 годишен човек ни го порача следново. Ви пожелувам убав ден да ви е денеска. Да сте живи и здрави, да дочекате пензија како јас што сум дочекал. И да продолжите да работите, немој да залегнете. Ако залегнете, готово. Залегнуеш, а вака барем, движи се, работи нешто.